Во 2018 година ќе биде изготвен комплетно нов закон за спорт, кој ќе го замени стариот, а кој воглавно ќе се фокусира на финансирањето на спортските клубови. Нов закон за спорт, со кој што ќе обезбедиме статус на дејноста спорт и спортистите во нашата земја. Стабилни извори на финансирање на дејноста спорт од централниот и локалниот буџет, како и можност за директна поддршка на спортот со средства од економијата, со почеток во текот на 2018 година. Ќе ги воведеме ваучерите за реализацијата на намената на делот од данок на добивка за сите спортски клубови и федерации во Македонија. Најголем проблем со кој се соочуваат повеќето македонски клубови се финансиите. Наша стратешка цел во спортот е да ги зголемиме средствата за спорт и да ги гарантираме и браниме неговата самостојност и развој. Ќе го воведеме исто така и фондот за спорт. На истокот финансиски проблеми имаат и големите клубови. Најдобро стојат фудбалските, додека некои спортови како кошарката и ракометот се во сериозна криза и им се заканува згаснување или се веќе згаснати.